Наставниците се движечка сила на образованието, а со тоа и на целокупното општество. За препознавање и наградување на работата на просветните работници креирана е иницијатива Едуину амбасадори. Иницијативата подразбира јавно признание за наставниците кои снимиле најмногу видеа и изработиле најмногу активности за игра во домашни услови. Моментално назначени се 23 Едуину амбасадори од целата земја. Меѓу нив е единствениот велешки просветен работник Светлана Бобевска. Во интервју со Здравки, наставничката Бобевска даде објаснување за креирањето на оваа дигитална платформа. Дигиталниот портал, односно порталот на Едуино, има премногу видеолекции, вклучени се над 1200 наставници до сега. Од тие 1200 наставници има и предучилишно, и во основно, и во средно образование. Најголемиот број видеолекции се во основното образование и на Едуино заедницата се поделени сите содржини, распоредени точно по возраста, по оделенија и по образование. Поддршка за Едуино платформата даде и првиот човек на државата, претседателот Стево Пендаровски. Сакам да изразам поддршка и за сите наставници, избрани за Едуино амбасадори. За особена почит се нивната посветеност и ангажман да создаваат видеолекции, активности и материјали на македонски, албански, турски и на босански јазик, кои трајно ќе останат во ризницата на знаења и за идните генерации. Инаку, овој концепт започна со прв пресек на пријавени видеа до 31 декември претходната година и подразбира јавно признание на најпосветените наставници, избрани по однапред утврдени критериуми, и тоа наставници кои што снимиле над 15 видеа и наставници кои што изработиле над 10 активности за игра во домашни услови.